Седум медали и едно четврто место освоија членовите на џудо клубот Гладиатор 2016 од Кочани на државното првенство за пионери и млади до 23 години, што во неделата се одржа во Прилеп. Тоа е голем успех и стимул за поголем труд во иднина за кочанскиот клуб. Златниот медал го освои Христијан Павлов. Настапивме со осум натпреварувачи, каде што освоивме седум медали и едно четврто место, значи од осум, осум. Тоа имаме една златна медаља, имаме три сребрени и три бронзени медали. Продолжуваме со успесите. Кочанскиот џудо клуб Гладиатор 2016 во Кочани функционира два месеци, а со голем успех и освоени медали се врати и од меѓународниот џудо турнир, што минатиот месец се одржа во Прилеп. Џудо клубот Гладиатор 2016 од Кочани брои 25 членови, деца на возраст од 9 до 17 години. Тренинзите се одвиваат три пати во неделата во салата на Основното училиште Малина Пепиванова во Кочани. Џудото е нов спорт во Кочани, но на ниво на држава функционира и егзистира 60 години. Тренерот Шекеровски е со искуство во џудо тренерството повеќе од 30 години. Инаку, на 28 октомври ќе биде одбележан и Меѓународниот ден на џудото, кој што кочанскиот клуб ќе го одбележи со демонстрации во салата на Основното училиште Малина Пепиванова в петок во 19:30 часот. Џудото е олимписки натпреварувачки спорт кој што бара ефикасност, контрола и дисциплина. Почетоците на овој спорт се поттикнати од мајсторот Ес, а на македонската џудо сцена како први мајстори се појавуваат Костадин Шекеровски, Тимчо Ѓоргиевски и Ѓорги Чатлески. Џудо клубот Гладиатор 2016 од Кочани е отворен за упис на нови членови и сите заинтересирани ќе можат да се запишуваат до Нова година.